Почитувани присутни, почитуван амбасадор Клемен Скоја, шеф на мисијата на ОПСЕ во Скопје, почитуван амбасадор Карло Ромео, амбасадор на Италија во Скопје, почитуван амбасадор Жбогар, амбасадор на Европската делегација во Скопје, почитувани амбасадори од земјите пријатели овде присутни, почитуван господине Рафаеле Кантоне, председател на Италијанската национална антикорупцијска комисија, почитувани членови на Македонската антикорупцијска комисија, почитувани министри, членови на владата на Република Северна Македонија, почитувани пратеници, почитувани директори на институциите присутни, почитувани членови на академската, научната и експертската јавност, дами и господа. Ми представува посебна чест и задоволство што ми е дадена приликата да се обратам на оваа исклучително значајна конференција насловена како институционални реформи за борба против корупцијата, најдобри практики спрема европскиот модел, италијанскиот пример. Угледните гости, листата на реномирани учесници на конференцијата ми дава за право да знам дека од неа ќе добиеме силни и добронамерни препораки кои ќе бидат искористени во борбата против корупцијата во нашата земја. Сите феномени на корупција, на судир на интереси и на непотизам, на сите нивоа, се една од најподмолните закани за обшеството и за сите граѓани во него. Обшеството, институциите, особено оние институции и поединци кои се најодговорни и најповикани, мораат да ги препознаат, спречат и казнат сите форми на корупција. Ако за тоа нема волја, или ако тие механизми се попречени на било кој начин, оваа обшествена болест ќе ги опфати сите витални делови на заедницата и ќе го спречи нејзиниот развој, нејзиниот одржлив развој. Почитувани, не случајно го поврзувам развојот на обшеството, одржливиот развој, со корупцијата. Во Република Северна Македонија создаваме услови за стабилно, правично и инклузивно обштество. Обштество еднакво за сите. Создаваме обштество и заедница во кој постои еден пристап до правдата, во кој што постои еднаков пристап до правдата, ефикасно владење на правото на сите нивоа, како и транспарентни, ефективни и одговорни институции. Корупцијата, заедно со нееднаквоста, лошото владење и нелегалните финансиски трансакции, судирот на интереси и непотизмот, се фактори што доведуваат до несигурност и неправда во обшеството за сите граѓани. Едно обшество не може да се нарече заедница на еднакви граѓани ако на било кој поединец, на било која група, на било кој начин му се загрозени правата на еднаков пристап до ресурство, до ресурсите на обшеството. Почитувани, врз основа на искуството на нашето обшество и врз основа на препораките на напредниот свет, ние мора да ги одвоиме нашите напори за препознавање, спречување и решавање на коруптивни вируси кои се секогаш закана и ризик во политичка криза. Едно треба да биде јасно. Современите обшества едноставно не можат да си дозволат пауза во борбата против корупцијата. Напротив, сите треба заедно и постојано да учествуваме во континуирано спречување и борба против злоупотребите и коруптивните дејствија. Силно се противам на создавањето на амбиент во кој некои политички елити ќе се чувствуваат дека се привилегирани и дека правдата и казната за коруптивните активности нема да ги офати и нив. Зборувам и за сегашните, и за предходните, и за наредните политички елити. Впрочем, кога промовираме обштество еднакво за сите, промовираме и принцип дека правната држава важи подеднакво за сите и дека за владење на правото мораме да изградиме независни, транспарентни, ефикасни и одговорни институции за спречување и борба против корупцијата и конфликтот на интереси на сите нивоа. Како резултат на препораките на меѓународните форуми и експерти за спречување и борба против корупцијата, Република Северна Македонија изготви и во сила е закон кој ќе ги обединува најдобрите европски искуства и практики. Според новите законски прописи, на најтранспарентен начин е избрана нова Државна комисија за спречување на корупцијата и конфликтот на интереси. Сега,
Сите ги очекуваме резултатите од овие законски и институционални реформи. Од друга страна, нема да имаат никаков ефект институциите утврдени со законите и во стратегиите, само врз основа на убавите желби и зборови. Нема да има ефект ако суштински не е обезбедено владење на правото и еднаков пристап до правдата за сите, како и одговорност пред правдата за сите, кои се огрешиле пред законите. Никој, кој и да е, не смее да биде привилегиран и никој не смее да биде изземен од одговорност. Институциите се тука да истражуваат, да прашуваат, да расчистуваат, а ние како граѓани и носители на јавни функции сме должни да одговараме. Ако сме честни и одговорни, се ќе биде во ред. Почитувани, корупцијата е извршена од лица кои работат во јавниот сектор, од лица кои треба да бидат застапници, заштитници и спроведувачи на законите на владење на правото, е најтежок вид на корупција. Иако експертите велат дека секоја корупција е подеднакво штетна. Тоа што ни е потребно е сеопфатна, висока приоритетна акција за искоренување на корупцијата и конфликтите на интереси на сите нивоа и во сите јавни институции. Истовремено, треба да се соочиме и да ги спречуваме коруптивните практики, како што се непотизмот и политичкото фаворизирање. Мораме да бидеме честни и да се соочиме со сознанието дека ако го дозволиме постоењето на корупцијата, ќе се соочиме со неуспехот на државата да ги исполни своите обврски на темата владење на правото. Тоа нашата земја не смее да си го дозволи. Сите мораме да го дадеме собствениот придонес кон новото време за кое постигнавме обществен консензус дека оваа земја ќе се застапува за нула толеранција за корупција, за конфликтот на интереси и за непотизмот. Сакам да ги поздравам и овде присутните државниот обвинител, представникот на специјалното јавно обвинителство, представниците на финансова полиција, борба против односно агенцијата за финансиско разузнавање и многу други институции, да им честитам на новите членови на комисијата за борба против корупцијата и судриот на интереси и да испратам јасна порака. Земјата наша мораме да се ја средиме. Тоа зависи од сите нас, да немате резерви према никој, да го спроведите законот до крај, затоа што тоа сите им го должиме на граѓаните. Ви благодарам.